Почнувајќи од 2018 година, Академијата за банкарство и IT технологија во својот делокруг на обуки воведе и програмата за сертифициран менеджер на филијали, што представува една, можам да кажам, специфична програма, може би единствена во регионот, и затоа можам да кажам дека целиот тим ние како координатори и тимот што тука работи во АБИТ ги правиме пионерските чекори во ова област за едукација. Идејата за воведување на ова програма за сертифициран менеджер на филијали произлегува од тоа што на вистина сите и живеем и работиме во една динамична околина, посебно во делот на банкарството на мало, каде што улогата на директорот на филијали може да биде на вистина одлучувачки за успехот на една банка. Самата позиција менеджер на филијала е на вистина многу динамична, која бара широки познавања, вештини, компетенции. Од еден директор денеска на филијала очекуваме, може би многу и во теоријата е познато како Супермен синдром. Очекуваме тој да биде контакт со бизнис заедницата, значи да ги пренесува сите информации што се случуваат на пазарот. Од друга страна да го води својот тим кон остварување на зададените цели. Исто така, истиот тим да работи согласно прописите и процедурите на банката. Од друга страна, да биде мотиватор за да ги, на некој начин, клиентите да ги носи кон употребата на директните канали во комуникација со банката. А од друга страна, и морален компас за сите вработени за да обезбедат една супериорна услуга, една одлична услуга за клиентите, со што ќе ги направат истите клиенти да бидат лојални на банката. Сето ова произлегува дека нова позиција на вистина треба да се биде, да се има еден трениран кадар и секако и мотивиран. Земејќи го сето ова во предвид, ја концепиравме и програмата за сертифициран менеджер на филијала, која се состои од три дела. Првиот дел по првата фаза е делот за банкарски компетенции, вториот дел за менеджмент и лидерски компетенции и третиот дел за продажни компетенции. Секако слушатели се раководители, некогаш искусни менеджери на филијала, кои земаат активно учество во текот на целата обука, имаат и доста критичен осврт и секако што е тоа добро, имаат и голем број на идеи, кои овозможува оваа програма понатаму и досега и одсега да ја направиме што подобра не само за сегашните, туку и за идните менеджери. Јас лично би го кажала своето задоволство начинот како се извршуваат обуките во сите модели, да речеме сертификати во Академијата за банкарство, бидејќи станува збор за пренесување на знаења од професионалци, банкари, кои го пренесуваат своето долгогодишно искуство во банкарското работење. Карактеристично за ова програма за сертифициран менеджер на филијала е што внесуваме мали новини. Ние едноставно сакавме да го на некој начин да ја збогатиме програмата со тоа што покануваме генерални директори или менаџери на многу високи позиции со цел да го пренесат своето искуство на овие колеги, слушатели, сегашни или идни менаџери на филијала кои ќе им помогнат во нивната кариера, а и покануваме и предприемачи од бизнис заедницата со цел секако и своето знаење, меѓутоа и својот ентузијазам и предприемачки дух да можат да го пренесат на слушателите. Јас сум многу задоволна што до сега сите што помина слушатели и во првата група, ова е веќе втора група која што го слуша, ја слуша оваа програма, имаат многу позитивно мислење за целата програма, укажуваат дека навистина им помага во нивното работење. И тоа стекнато знаење не само од самите предавачи кои што се во програмата, туку и од нивната, од размената на искуствата помеѓу нив самите додека се наоѓаат на обуката, бидејќи станува збор за слушатели од различни банки. И она што на крај би сакала да кажам дека навистина сум задоволна дека помеѓу и раководителите, помеѓу слушателите се разви една силна синергија и големи пријателства, што очекувам дека ќе продолжат многу понатаму по завршувањето на обуката.